Македонија нема сериозна стратегија за развој на домашниот туризам. Туристи има, но неколку што имало пред 3 години, за земјава да биде атрактивно место за уживање, реагираа туристичките работници. Остопанската комора за туризам бараат сузбивање на нелојалната конкуренција, но пред се почитување на законските прописи од областа на туристичката и угостителската дејност. Велат намерата за да се задржат гостите треба да биде поддржана со конкретни чекори на терен пред се во делот на инфраструктурата и услугата, која за жал кај нас е на многу ниско ниво. Во првите 4 месеци од годинава имаме за 15,5% пад на туристите од Турција, а за 12% е реализиран пад на ноќевањата на турските туристи. Исто така имаме пад на ноќевањата и на туристите од Србија, пад на туристите од Албанија, но евидентиран е пораст на туристи од Косово, Словенија, Грција за дури 28,3%. Со ова сакаме да укажеме дека веќе подолг период политиката што постои во делот на субвенционирање на странски туристи и туроператори што носат странски туристи и дефинирање на стратегија таква како што имаме во државата, очигледно треба да биде предмет на разговор, дебата и промена. Иако има зголемен број туристи, туристичките работници не биле целосно задоволни од почетокот на летната сезона. Вела дека треба да се размисли за тоа како да се задржат гостите, зашто тие пред се бараат квалитет. Се уште не е на повидок земен обштите услови на патување, иако комплетно се решени сите точки по наш предлог и по предлог на агенциите, најверојатно ќе влезе во подзаконски акти или како, не знам, како анекс на законот за туризам. Тоа е многу важна работа за сите агенции да знаат на некој начин и тие да се заштитат. И додека туристичкиот сектор во земјава мака мачи како да привлече што поголем број туристи, и угостителскиот сектор се соочува со недостиг од кадар, почнувајќи од келнери па се до собарки, готвачи, рецепционери и менаџери. Ваквата состојба секако се одразува и врз самиот сектор, а таа е карактеристична за сите области поврзани со угостителството, но пред се со туризмот. Инаку само минатата година биле регистрирани близу 420.000 домашни и околу 707.000 странски туристи.